Добре дојдовте, драги гледачи, во новото издание на квизот „Кој сака да биде пензионер?“ Со нас се и нашите натпреварувачи Дејан и Елена. Па, да видиме кој од нив е поподготвен за пензионерските денови. Тие имаат 10 секунди да го детектираат најсвежиот, најмекиот леб. Одиме! Дејан и Елена не губат време, веднаш атакуваат на нашите лебови. Дејан ги користи сите свои сетила за да го пронајде идеалниот леб. Елена како да е во благоводство. Дефинитивно, сѐ благодарение на својата техника. Техника за побрза проверка на мекоста на нашите лебови. Но, драги гледачи, да не заборавиме, и времето денеска е огромен фактор. Па, моите натпреварувачи ќе треба да го одберат својот идеален леб за три, два, еден. А сега, време е да дознаеме чив леб е потазен. Го имаме победникот на денешната епизода на „Кој сака да биде пензионер?“ Тоа е Јован, кој знае дека можеш да стекнеш членство во задолжителен пензиски фонд на два начина: со потпишување на договор за членство или со распределба по случаен избор. Јован!